Во првата половина на април ќе биде пуштена водата во каналите и вадите што подпагаат под хидросистемот Брегалница. Тоа значи дека ќе нема отстапки од донесениот годишен план за наводнување за престојната сезона, односно ќе се исполнат ветувањата дека годинава земјоделците навреме ќе добијат вода. Во водостопанската подружница во Кочани велат дека подготовките за спроведување на планот се реализираат според планираната динамика и тие се подготвени да одговорат на потребите и барањата за наводнување во целиот регион што го покриваат според планираното се одвива целата работа, полни се акумулациите, спремни сме, при крај сме веќе со очистењето на каналите и на вадите, ги искористуваме максимално секој можен значи, час, секој можен сончев час, така да при крај и тоа и се надевам дека нема да имаме никакви проблеми и од наша страна и од земеделците, повторувам и апелирам, значи нема да има одложување на сезонова, вода пуштаме, затоа само ве молам сите користици да побрзате со а, припрема на вашите површини. Новина за земедолците е што за да добиат вода за наводнување за своите површини, ќе морат да склучат договор со водостопанското предпријатие. Поради тоа, од подружницата Брегалница пред десетина дена доставија и писмено известување, со кое ги информираат водокорисниците за ваквата потреба. Да дојдат во водостопанството, во Кочани, да склучат нови договори за сезоната 2016 година, а воедно би апелирал колку да, да, се погрижат и во делот на за заостанати долгови да можеме да бидеме и ние воедно спремни за следната сезона. Нашите очекувања се дека најмалку може би најмалку би биле околу 20.000 договори. Не очекува обем работа и се надеваме дека ќе се погрижиме сето се тоа да помине во најдобар ред. Со годишниот план што го изготви водостопанската подружница во Кочани предведено е во регионот на хидросистемот Брегалница оваа сезона да се наводнуваат околу 9000 хектари, од кои најмногу, односно 4900 хектари, под Орис, а останатите под други земеловски култури. Најголеми површини под Орис ке се наводнуваат ваторот на Оризари и Кочани по околу 400 хектари, а нешто помалку од ова има во катастарските обштини Облешево, Спанчево, Соколарци и другите.